Јас сум Сефедин Алиу, генерален секретар на Комората на здравствени работници со средна, виша и висока. За да не се повторувам со предходните колеги, ние во здравството знаеме дека функционалноста и успешноста зависи од тимот. Ова професиите со, освен лекарите, стоматолозите и фармацевтите, порано не беа регулирани, имаше огромна отпорност. Комората е регистрирана како субјект уште 2007 година, благодарение на сегашнава здравствена власт, успеавме да добиваме јавно овластување пренесено со сила на закон за водење на единствен регистар на здравствените работници со средно, више и високо. Меѓутоа, министерот знае, ние сме упорни, он е малце по-шкрт така. Имаме само едно овластување, другите овластувања некако тешко одат. Отпорот не знам зашто е. Иначе, комората, ко регулациону тело, сите други професии се регулирани, само професиите наши не се регулирани. Говорам све што е надвор од стоматологијата, надвор од општата, односно лекарите, стоматолозите, фармацевтите и така натаму. Регулацијата во интерес на тимот и во интерес на успешното лекување и задоволни колеги, задоволни пациенти. Се надеваме се дека со доктор Венко Филипчич успееме и другите работи да ги избуткаме, така да речем. Што е тоа што ние од внатре измеѓу осталог и го осеќаме? Од социјален аспект, премиере, лично ќе ви кажам, селективниот пристап на здравството не е добар. Во смисол на социјален аспект, да на еден дел од здравството се оди со покачување на плата од 25-30%, додека за другиот дел на тимот, ајде да не зборам, јер и во тимот се и во составниот дел и администрацијата која што се оди со нула покачување. Ова говорам не за да критикувам, затоа што нема споредба од она што се случува сега во здравството и во општеството во однос на она што било во минатото. Позитивно, креативно и за да биде подобро во иднина. Се надевам дека наредната година и наредните години ќе биде подобро. Не може и незадоволството се зголемува, поготово што само на еден дел се оди. Морам, сигурно знаете дека таков пристап имаше претходната влада и мислам дека тоа не е добро. Ние имавме ситуација, ќе се присетиме да една болница чи нам 8. септември беше се испразнија, се затворија две оделенија ради немање медицински сестри. Така да, понатамо се надевам заедно со министерот дека ќе следат и другите јавни овластувања пренесени ко комора, ко регулациону тело, поготово континуираната медицинска едукација. Морам да кажам дека ние со години, иако тоа не е регулирано, работиме и сме работели, и работиме и ќе работиме, без разлика на тоа што до сега не беше регулирано и не е се уште, континуираната медицинска едукација во нашиве професии. Сме били упорни, сме. Ова е прилика, јавно овластување, да, и Комората на здравствени работници со средно, више и високо стручно образование ги доби јавните овластувања и да го регулира и системот на континуираната медицинска едукација во состав на она што значи ТИМ, согласно директивите на Европската унија за здравство за Македонија. Благодарам. И уште нешто. Министре, здравството и премиеру, здравството е скапа работа. Предлагам и барам во рамките на овластувањата да зафаќањата за здравство порастат. Вака ќе се вртиме у круг. Колку е важно здравството да добие приоритет секој пат при севкупните распределби на севкупните ресурси, не само буџетот, туку севкупните ресурси со кои што државата располага. Само да дадам еден свој коментар во делот на рамноправност и еднаквиот третман на сите чинители во здравствениот синџир, а после министерот Филипчик ќе даде секој одговори на овие овластувањата и другите одредени слабости кои што ги подкажавте. Ние сме свесни дека треба да оди тоа паралелно, воедначено и еднакво за сите. И во областта здравство тоа треба да се случува навистина со исти процент, со исти нормирање. Но исто времено ги правиме паралелите со сите други области. И сега само ќе ви кажем, полицаец има 17.500 денари плата, основицата е таа. Во армијата
почнавме да имаме ресурси заради НАТО стандардите и тука качуваме. Но важни се и другите области, како што е културата. Стартуваше нивелацијата, но се уште имаме многу да работиме. И кога гледаме покрај во вертикала на тимската поставеност на работењето, лекар, медицинска сестра, лаборант, здравствен работник од друг карактер, администрацијата која што пишува тука околу вас и помага, некој треба на крајот и да зачисти, некој треба и да измести. Сето тоа е тимска работа во една амбуланта, во една здравствена установа и така натаму и така натаму. Но дел се и законски обврски на воедначувањето на професиите, односно на образовните рангирања на нашиот народ. И другиот дел е на она кое што значи дефицитарност исто така во обществото. На тема дефицитарност оправдавме пред сите дека тука треба да дадеме екстра. Во делот на образованието, заради тоа што одиме со реформи кои што ќе изискуваат дополнителна мотивација и фокус на учителот и наставникот и професорот да пренесува малку по-квалитетно знаење и знаење кое што е соодветно за времето во кое што живееме. А платите беа под сите други просеци исто така. Значи, ние како влада ги гледаме сите други аспекти, со право вие го гледате здравствениот систем заради тоа што тука е вашиот фокус цел. Не се обидувам да се оправдам, во иднина ќе гледаме да ги искоригираме. При следните номинирања на нови дополнителни стимулации, потекнувања, зголемување на плати и приходи и се, ќе гледаме да ги воедначиме ваквите дисторзии кои што во моментот се појавуваат. Но во моментот нивото на развој и се вкупната финанска капацитетност ни даде за оптимално решение едно вакво да го донесеме. Јас верувам дека и за администрацијата, која што не доби сега ништо, во здравството, веднаш со добивањето на следното покачување, таа ќе биде превземена. Знам дека ако за специјалистите во просек расте 25%, например, платата, а тука расте 10%, тоа не е соодветно. Треба да има и тука соодветност. Тоа, свесни сме, целта ми беше да потенцирам дека свесни сме за оваа работа која што не ја предочувате, но верувам дека во посериозната капацитетност која што со растот и развој на државата се повеќе очигледна и доаѓа, ќе можеме да бидеме поправични во севкупната распределба. И точно е дека навистина бевме забраздиле на специјалистите само да качуваме платите. Вие искоригиравте и се свестивме директно министерот, дека и ало пополека, чекај, треба кога одиме, треба да одиме заедно, ни кажуваат тимовите, тоа е тоа. И верувам дека и до и наследното чекорење во тој позитивен правец ги исправиме ваквите се уште неправди, така да ги кажам до крај.